во Републиката. Четирите основни постулати за функционирање на еден јавен сервис, ќе се навратам повторно и на она што го сугерира и колегите кога станува збор за наводно непријателство или пријателство. Четирите основни постулати на еден јавен сервис, првата и основна карактеристика е културолошко-едукативната содржина на јавниот сервис. Втората карактеристика на јавниот сервис е тоа што јавниот сервис е во позиција секогаш да се грижи за националните интереси и за државните интереси во Републиката, да го чува, да го штити и да го брани државниот поредок на државата. И практично тоа е втората, значи, и она што доаѓа како последно е информативниот дел кој што го спомна, или јавната сфера, јавното информирање. Тоа е последниот сегмент од јавниот сервис за кој што не само опозицијата, сите оние експерти и критичари во медиумите кои што се осврнаа кон нас во целиот овој изминат период и дадоа определена критика, се осврнаа токму на информативната програма на јавниот сервис. Јас јавно ќе кажам овде, пред сите, дека јавниот сервис не е информативна програма. Ние продуцираме многу повеќе програма од информативна програма. Подоцна, јас се надевам, во дебатата ќе имаме време и да кажеме неколку појдовни точки што е јавен интерес и да разграничиме јавен интерес на јавен сервис и јавен интерес на приватен бродкастер. Има огромна разлика во тоа. Јас верувам дека и гледачите конечно и оние што ја плаќаат радиодифузната такса ќе го сватат карактерот на јавниот сервис како институција.